сакал да прочитам една изјава од Јункер, кој што вели национализмот никогаш не ги решавал проблемите, туку само создавал нови. Оние кои се повлекува во својот национален оклоп не можат да ги надминат предизвиците, затоа што им недостасува визија. 27 години поминаа. За тие 27 години, токму неколку години предходно, значи пред 30 години запишав на училиште прво одделение, после 30 години и нашата ќерка. Се соочив со тоа едно прашање: кој си, што си, откаде доаѓаш, дали не припаѓаш нам, на стадото овци. И цело време, кога требаше да дадам одговор на било какво прашање, или кога требаше да се оценува моето мислење во тој круг на луѓе, требаше да барам дозвола. Смеам ли јас да бидам патриот? Дали јас, кој што сум роден тука, и татко ми дошле други Југословенски републики во некогашна заедничка држава, го немале тоа право, и јас го немам тоа право, кој што живеам 36 години овде, работам, создавам, пишувам, се трудам позитивно да допринесам кон ово општество, или тоа само ќе го има одреден број на луѓе кои што имаат некаков си ексклузивитет во однос на некаков си педигре. Што тоа не прави нас различни, а што тоа е причина ние да немаме исти права. За среќа, уставот е тој што ги гарантира нашите права. И ние треба секојдневно да се бориме, значи посебно зборувам од нашата призма како малцинства, да се бориме за нашите права во одредено општество и да извојуваме битката против национализмот и меѓу малцинствата, но и она што е во мнозинството, бидејќи често пати национализмот е тој кој што се граничи со омраза, говорот на национализам е говор на омраза, додека патриотизмот е не нешто што е во некаква форма, за да не можеме, за да мораме да го дефинираме. Патриотизмот е делото на граѓаните кое што и помага на државата. Ако нашата држава не е во можност да се справи со одредени проблеми, а ние како граѓани можеме да го направиме тоа и ќе дадеме се од себе, не за нека лична корист, туку за обшта корист, за нашата држава. Без разлика на тоа дали нашата држава во својот устав и свој закон и начинот како не третира дали како граѓани од прв, втор или трет ред. Сепак сакаме заради нашите деца, заради нашата иднина, таа држава да биде подобра, ние се даваме максимално себе си, за да и помогнеме на нашата држава да оди напред и да реши такви некои проблеми. Тоа, според мене, представува патриотизам и нема формална рамка и не постои човек на планета Земја, посебно ниту во Македонија, кој што ќе може да ми даде дозвола или не, дали е да бидам патриот или не. И тоа воопшто не е врзано со моето етничко или верско или политичко убедување или потекло, туку напротив, со моите дела кон ово општество и кон сограѓаните. Национализмот е нешто што не тера да се заштитиме себе си кога немаме добри дела и се повикуваме на делата на нашите, на нашата некоја си група, на која што и припаѓаме. Во еден таков Facebook статус, еден од соговорниците вели: мојот дедо во Втора светска војна. Јас имам 20 дедовци, не еден во Втора светска војна. Не е тоа прашањето. Прашањето што правиме ние сега, затоа што сега имаме други прашања. Не можеме да се гордееме со патриотизмот на некои луѓе во минатото. Сега имаме пред нас исправена можност и шанса да ја зграбиме и да покажеме колку сме ние патриоти, или ќе бидеме кукавици, ќе се тргнеме на страна, ќе чекаме некој друг да го реши тоа за нас. Но за жал тука секогаш постои, бидејќи ова е комплексно прашање, прашањето на референдумот зборам, секогаш постои опција како што е таа на Брекзит, да ако има поголем дел на националисти, односно кукавици кои што се кријат позади национализмот, да страдаат вистинските луѓе, а пред се да страдаат нашите деца. Национализмот директно или индиректно, не, директно и индиректно продуцира тероризам. Директно го видовме тоа на 27 април 2017. Индиректно, јас како припадник на малцинска заедница,
во текот на своето образование сум имал различни проблеми, каде што професорката не може да ми стави петка по македонски јазик, затоа што учениците велат тој не е македонец, тој е албанец и не може да има петка. За жал сега покојна, таа мораше да стави тројка. Да ми изедначи што не, кој што има единици и двојки. Одиме во... Ајде, така морало да биде. Одиме во... на факултет. На факултет професорот прави... Еден професор прави голем број на обструкција за голем број од нас кои што не сме етнички македонци да се откажеме, да помине еден или 20 и толку. Во предходната генерација го прави истото. Еден од нив станува трговец, го остава факултетот. Другиот се запишува на друг факултет, сега работи во државна институција. Третиот, за жал, се откажува, се запишува на сосема шести факултет во нека сосема друга земја и воден од тие фрустрации кои што некој националист кој што го искористил, го злоупотребил своето место на професор, станува човек кој што повикува на тероризам или чиство на такво нешто. Значи, сите ние имаме одговорност и не смееме да си дозволиме нашето влијание во општеството да направи од луѓето терористи или говор на омраза или да направи зло на било кој начин на некој друг. Ова се, како што Джабир обичајно кажува, кога ќе ми пуштиш колумна, земам кафе, цигара и ја читам, која ми каже дека имам само 3 минути, а да се обратам, јас навистина секогаш кога пишам, пишам на тој начин со кафе, цигара и така се внесувам себе си за да може така луѓето ја читат. Мислам дека премалку време за да можам да се обратам и би сакал да скратам малку и би сакал да дадам уште две работи само, тоа е дека нашата работа, освен со бегалците во камповите, и работа со нашите граѓани, со граѓани, со младите, има возможуваме често пати при различни проекти да дојдат во камповите се сретнат со бегалците, да видат не само, значи, а тие наши граѓани се различни, и да видат сосема по-различни луѓе, а тоа се бегалците, кои што имат многу по-голема мака, и да видат дека живеат во Македонија во која што треба да ценат благодета и заедно да ја градат оваа наша држава, а да бидат отворени и инклузивни за останатите. Додека национализмот никогаш не е инклузивен, туку е нешто спротивно на тие европски вредности, а ние сме сега нели на тој крсток пат кој што мора да ги одбереме тие европски вредности. И да го кажеме тоа што го каже и премиерот, дека Македонија е Европа во мало. Само многу векови поназад, ние сме го имале тоа. И треба да ги даваме нашите вистински примери. Јас, значи, ги кажав оние кои што од моја перспектива беа незгодни, со кои што се очуваат малцинствата, но сепак има и позитивни примери, бидејќи живеам во зграда каде што имаме различни етникуми и доскоро никогаш не сме ни затварале врата дома, туку секогаш бегуваш без да тропнеш, да побараш нешто требало во време на транзицијата, кога луѓе остануваа без работа и слично, или сега му кажеш на комшијата, ќе ги земеш ли моите деца заедно со твоите, бидејќи одат заедно на училиште, немаат никаков проблем. Таквите примери треба да излегуваат на површина се повеќе, за да покажеме дека ги имаме тие вредности, дека не е нешто што сега ќе го веземе од Европа, напротив, можеме да ги го понудиме на Европа во еден по-оригинален начин.